Почитувани, локалната власт предводена од СДСМ и Град Скопје интензивно работат на реконструкција на повеќе сообраќајници во општина Центар. Во периодов се реконструира улицата Лазар Личеновски, една од позначајните на скопското кале. Освен реконструкција на коловозот, се уредуваат тротоарите и се менуваат рабниците. Средствата за реконструкција во износ од 10,9 милиони денари се целосно обезбедени од буџетот на Град Скопје. Претходно, Град Скопје во рекордно време ја реконструираше улицата Димитрија Чуповски на потегот од Палома Бјанка до булеварот Климент Охридски. Реконструкцијата и унапредувањето на инфраструктурата во централното градско подрачје ќе продолжи со засилено темпо. Градската власт, предводена од СДСМ и градоначалникот Петре Шилегов, и општинската власт, предводена од градоначалникот Саша Богдановиќ, остануваат фокусирани кон развојот и унапредување на инфраструктурата во општина Центар. Во исто време се реконструираат девет позначајни сообраќајници во Скопје. Градиме по план. Низ конкретни примери покажуваме што значи вистинска грижа за нашиот град. Благодарам.